Почитувани и добрини, дојдовте во најновото издание на емисијата Спортодром со Мики. Требаше денес каде имаме гостин, и тоа не било како гостин, требаше една звезда да гостува овде во студиото, но заради обврските на работното место, немаше кој да го смени, па така во последен момент неговото гостување беше откажано. Меѓутоа, тоа не значи дека ние немаме еден куп информации, плюс ви го божам од минатиот пат, оној рекапитулар за младите генерации, репрезентативни, така да и тоа ќе си го добиете денеска, покрај прва, втора лига, ќе имаме кошака, ракомет, нешто, ќе имаме фудбал за млади категории и на крај петте најактуелни европски фудбалски лиги, европски фудбалски првенства. Јас предлагам да почнеме веднаш и тоа со информациите од македонскиот фудбал. Прва македонска фудбалска лига, четврто првенствено коло. Тиквеш го забележа првиот пораз, Работнички пак ја забележа првата победа. Еве ги резултатите. Работнички Тиквеш 2-0, Силекс Академија Панда 1-1, Шкендија Струга 0-2, Стружани. И во четвртото коло ја забележа четвртата победа. Бригалница Штип Македонија Ѓорче 1-0, Скопје Шкупи 0-2, Слободна екипата на победа. Еве како изгледа табелата по 4 одиграни кола. Струга води со 12 бодови пред Силекс, кој има 8. По 7 бода собраа Брегалница и Шкендија, 6 има Шкупи, а по 4 Академија Пандев и Тиквеш, кој што моментално е 7. Следуваат Македонија, Ѓорче Петрово и Работнички со по 3 бода, Скопје и Победа се на последните 2 места без бодови. Само кратко. Онака како што јас ги видов головите на оние измонтирани шанси голови, значи Тиквеш загуби со 2 гола во првото полувреме, примени, може би да кажеме, грешка на потесната одбрана, но и нашиот голман можеше многу подобро да реагира на двата гола. Така да нема да говорам многу. Јас се надевам дека овој пораз веќе ја заборавам, бидејќи ни доаѓа надпревар на домашен терен. Значи, веќе во среда, задутре, Тиквеш во Кавадарци на градскиот стадион ја пречекува Шкендија. Многу интересен дуел. Струга ќе му биде домакин на Силекс. Македонија Ѓорче Петрово игра со Работнички, Академија Пандев со Скопје, Шкупи со Победа, а Брегалница е слободна во ова коло. Меѓутоа, само да кажам, значи во среда, 31 август, воредно коло, петто, а шестото ќе се игра во недела, на 4 септември. Тогаш Тиквеш ќе му гостува на Силекс, Скопје игра со Победа, Брегалница со Шкупи, Пандев со Струга и Шкендија Македонија Работнички ќе биде слободен во следното коло. Така да значи во наредната недела, во среда во Кавадарци, Тиквеш Шкендија, а во недела патуваме во Кратово, Силекс, Тиквеш. Втора македонска фудбалска лига, таму се одигра второто коло. Киксираше Пелистер. Пелистер Беса 0-0, Гостивар Саса 1-0, Вардар Охрид 2-0, Тетекс Детонит 1-3, Кожув Арсими 1-2, Беласица Борец 5-0, Слоговиница Карарма 0-0 и Воска Локомотива Пехчево 3-0. Еве како изгледа табелата по 2 одиграни кола. Води екипата на Воска 6 бода. По 6 бода имаат Детонит Плачковица, Вардар и Гостивар. По 4 бода Пелистер Беса и Слогавиница. По 3 бода имаат Беласица, Арсими и Охрид. Караорман има само 1 бод, а без бодови засега се
Саса Кожов, Тетекс, Пехчево и Борец. Е сега, следното коло, ке донеса неколку интересни дуели, Арсими Пелистер, Беса Гостивар, Саса Воска, Пехчево Словја, Караман Беласица, Борец Тетекс, Детонит Вардар и Охрид Кожов. Реков неколку интересни дуели. Тоа што се донесе до првата и втората македонска фудбалска лига. Е, сега имаме една информација од фудбал за млади категории. Имено во Неготино се одржа шестиот меморијален турнир Недев Фелерот. Беке меморијал кој што, јас ке речем, станува и традиција, меморијал кој што треба да продолжи да стане традиција, меѓутоа куборот луѓето, ете се, што да правиме, куборот луѓето со финансиите, куборот луѓето со средствата за да го организираат овој турнир, а замислете, оваа година има учество на 36 екипи, ке бидам по-конкретен. 16 екипи беа, меѓутоа 36 генерации. Значи, на овој турнир се надпреварува генерации 2009-та, 2010-та, 2011-та, 2012-та, 13-та и 14-та. Значи, 6 генерации. Е, сега во секоја генерација имаше по 6 екипи, вкупно 36. Беа поделени во две групи, па после се играше полуфинале, финале, разигруваат првите и вторите во групите. За најдобрите имаше награди, за најдобар стрелец, за MVP, за најдобар голман, за најдобар тренер и така натаму, и така натаму. И нормално пехарите за трите најдобро пласирани. Шести меморијал. Зоран Недев Фелер. А што всушност значи овој меморијал? Кој се го работи, како се го работи, кој му се гости годинава од изјавите кои што ги снимивме на лице место, тамо некаде првиот ден од турнирот, бидејќи турнирот се играше во два дена, сабота и недела, ние бевме да ги посетиме дечките од Неготино во саботата, и еве што сними нашата камера. На турнирот се присутни 36 генерации, од генерација 2009 до 2014. Во секоја генерација има по 6 екипи, поделени во две групи, со тоа што во полуфинале од првите две пласирани екипи, првиот и вториот укрстуваат, полуфинале, трето место и на крај финале. Значи имаме оваа година голем број на екипи. Присутни генерации, како генерации се 36, но имаме присутни 14 екипи. Имаме две екипи од Битола, имаме две екипи од Штип, имаме екипи од Република Србија, оваа година е и по втор пат меѓународен турнир. Тоа се нашите пријатели од Спортинг 10 од Валјево и Спортинг 2010 од Белград и Тешњар Валјево од Валјево. Значи имаме екипи од исто од Куманово, имаме екипи од, како реков, од Штипка, Вадарци, од значи од Велес, да, значи едно, да, од Кочани, доста квалитетни екипи, да, исто Могила, да, реков, две екипи од Битола, горчуном како Битола, значи одличен со Манова, ако не се лажам. Една е, едната во последен момент откажа, на нејно место е моментално Берганца од Штип. Вака искрено финансиски имаме само еден спонзор, тоа е генерален спонзор од Велика Британија. Господинот Стив Гервеј, заедно со Евангелската црква и фудбалскиот клуб ГФК. За жал, оставени сме сами на себе, али ќе се потрудиме се да помине во најдобар ред и да направиме еден турнир, што мислам, моментално го нема пошироко во Македонија, може би и на Балкон. Првата ден ќе настапат непарните генерации, генерациите 2009, 2011 и 2013, по завршетокот на финалињата, сите награди ќе бидат доделени, значи за најдобар стрелец, најдобар играч, најдобар голман, најдобар тренер и ќе има пехари за првите, заедно со медали за првите три места, исто ќе обезбедивме медали и за четвртпласираните.
Значи, ипак, ова е турнир каде треба да има насмејани лица, задоволство и на крај сите деца да се одат среќни. Значи, не е само да победиме, него да развиеме едно пријателство, другарство. Па здравје Боже, не знаеме кој кај ќе заврши после овие надпревари. Ланската година имаме 27, оваа година на 36, планираме нешто, али ради инфраструктурата во Неготино, па и да кажам, економски гледана точка не можеме да го зголеме, али се потрудиме барем до 48 генерации да дојдеме. Thank you for your welcome. Ви благодарам за добредојдето. Јас овде сум веќе 6 години, се навраќам. Тината е имаме конекција со Евангелска црква во Неготино. Една голема длабока конекција со овој фудбалски тим овде. Мојата главна цел е да им помогнам на децата, да ги охрабрам да продолжат да играат фудбал. И важно ми е не само момчињата, туку да ги охрабрим и девојчињата да играат фудбал, да имаме еден мешан состав. И сакам повторно да дојам се додека сум добредојден тука да гледаме повеќе и повеќе деца вклучени во овој настан. Да, ќе биде добар сон да видиме и деца од Англија. За сега доаѓаат деца од Македонија, може би од други земји, но да видиме тим или деца од Англија, тоа ќе биде прекрасно. Еден спорт кој што ги обединува децата од целиот свет е фудбалот, секако, и оваа година ќе биде и светскиот куп. Минатата година девојчињата од Англија го освоија европскиот куп, а македонските исто така се покажаа девојчиња многу добри. И би сакал јас повторно да дојдам да видам повторно тука, ако не сакаат, следните 60 години сме овде. Сега, драги мои, ви го должам оној рекапитулаш. Може би ќе биде малку подолгичок, меѓутоа се надевам ќе го сватите оно што сакам да го кажам, односно ќе ја сватите целта и поентата на сето ова мое говорење. Кошарката, онаа младинската, ни е во катастрофална состоја. Ке ви објаснам и зошто. Еве, веднаш да објаснам, зошто да немаме некој недоразбирање. Момчињата, генерација до 16 години, значи она М16 или У16, 37 сме по ранг. Зборувам за момчињата. Играме глава дивизија, меѓутоа реков 37 сме по ранг. Момчињата до 20 години се исто така 37 и до 18 години се исто така 37. Да нема некој недоразбирање. Кај девојките малко е поинаку. Кај девојките генерацијата М18 се 84 во Европа. М16 се 84. И да видам М20 се 84. Значи 84. Со тој ранкинг стартувавме оваа година во сите надпреварувања. И сега морам да кажам, некој придонесол да паднеме на тоа дередже. Значи, минатиот труд си е минат труд. Минатата година една генерација М16 на челендж турнир во Тбилиси во Грузија убедливо го освои првото место. Игравме со Малта, победивме 97-53. Игравме со Албанија, победивме 72-46. Игравме со Ерменија, победивме 92-22. Игравме со Грузија, победивме 104-36. Генерацијата ја водеше Никола Златев, нашиот коле. Меѓутоа, сега знаете ли како одат приказките? Не се овие репрезентации од рангот на нашата репрезентација и не може да овие победи да бидат мерило за квалитетот на нашата репрезентација. И јас сега ќе му одговорам на сите тие стручњаци кратко и јасно. Море мајката. Еве ќе ви објасним и зошто. Бидејќи сме кај девојките, ќе стартувам првенство девојките. Оваа година М16 репрезентацијата беше предводена од, простете ми, не е ништо зло намерно, некој си Горан Даниловски. Поима неам кој е. Игравме со
Бевме 84-ти, нели? Игравме со 27-та Србија. Загубивме 113-24. Игравме со 39-та Босна. Загубивме со 47-29. Само да кажам, Србите го освоје ово надпреварување во Б дивизијата во Подгорица. Игравме со 45-та Холандија, која заврши како 10-та, загубивме 89-42. Игравме со 47-та Ирска, таа заврши како 15-та, загубивме 94-40. Игравме со 68-та Швајцарија, таа заврши како 19-та, ние случајно победивме 64-57. И игравме со 61-от Луксембург, кој заврши како 17-ти, бидејќи не победи со 59-51. И сега погледнете, ние сме 84-ти, завршивме како 18-ти. Меѓутоа, Луксембург, Ирска, Швајцарија, Холандија, не се тоа репрезентација од ранкингот на Македонија. И ова М16 до 16 генерација имаше оставштина од минатата година, од освоеното прво место на челенџерот во Тбилиси. Пак ќе речам, Горан Даниловски. М18 генерацијата девојки ја предводеше Никола Златев, значи ја превзе до наа малце повозрасната, односно ги префоли девојките од М16 во М18. Меѓутоа, овде се случи еден мал преседан. Ај ке тргнеме поред. Откако Михаела Алексовска беше прогласен за MVP на челенџерот во Тбилиси, колку заслужено, не навлегувам во тоа, малци се дигна цената овде во Македонија. Најдобра на купувано таму, па беше пратена на некој си камп на надежи талентирани во Италија. И кога се врати во репрезентацијата, очигледно славата и удри во глава. Ја немаше онаа Михаела Алексовска, која што беше предводник на генерацијата М16 во Тбилиси, овде беше од слабите најслаба. Да, може би даваше по 20 поени. Меѓутоа, зошто бре луѓе никој не ја гледа втората страна од медалот? Не се гледа, ама треба да погледнеме. Да, дава по 20 поени. Тоа се 10 шута. Меѓутоа, таа има 30 и кусур шута на надпрева. Значи, 20 и кусур промашио. Тие 20 и кусур се 50 коша на спротивната страна, ако бидат сите реализирани. Еве, нека не бидат 50, 25. Што сега ќе трчеме да стигаме 25 разлика? И не само Лексовска, зборувам за сите оние останати кои што на некој начин беа носители на играта на македонките, меѓутоа, пак ќе речем, очигледно, славата им удри во глава. И, кој што сака нека замери, јас тоа го забележав уште на првиот надпревар, очигледно Никола Злата беше саботиран, на некого му пречеше успехот од Билиси, и за таа цел му беше даден многу интересен помошник-селектор. Помошник-селектор кој што е многу погласен од селекторот. Помошник-селектор кој дели совети на кошаркарките како тој да е селектор. А всушност, информациите велат дека тој е заљубен, сака тој да биде селектор, а не Никола Златев. И кога реков, кога искоментирав на еден пријателски надпревар, овде со бугарките, јас од тоа што го сакам Никола Златев сум дојден тук. Па ако го респектираш како селектор, седи и чути. Не му го руши угледот пред девојчињата. А тоа се случуваше и на самото првенство во Софија, ми се чини беа. И, значи, наместо Златев како селектор да се создаде некој углед пред девојките, тој не може, бидејќи има некој друг кој што трчи напред и тој сака да каже. Немек тој е многу поткован, тоа може да биде. Ако бил поткован, ќе го турија селектор. А не, пак ќе речов со саботажи да се прави сето тоа. Не доликува на помошник, тренер, помошник, не да боже помошник селектор, да биде пред селекторот, односно пред тренерот. На запад знаеш што се прави? Чврга, сеј таму.
Или ај, спакуј се и чао. Меѓутоа, дали знаат или не знаат господата од федерацијата, тоа е нивен проблем. Луѓето гледаат и зборат, а го видоа тоа баш на натреварот со Бугарија овде пријателскиот. И не само ја, него сите други говореа тоа и го поддржуваа оно што јас го кажам. Тоа значи имам 18 селекцијата, е сега ќе кажам, игравме со, пазете, ние бевме 84-ти рангирани. Игравме со Португалија, која според ранкингот беше 37-ма. Загубивме 94-27. Меѓутоа, 37-но рангираната Португалија стана вице-шампион. Го осви второто место. 61-от Луксембург заврши како 10-ти, бидејќи не совлада со 91-55. 57-та Велика Британија не совлада со 71-54, на крај беа 11-ти. Хрваткињите не победија со 96-43, тие беа 17-то рангирани, завршија како 5-ти. Естонија, Македонија, 66-57. Естонките беа 76-ти, завршија како 13-ти. Македонија, Украина, 47-97. Украинките беа 51-ви, завршија како 15-ти. А Македонија, Норвешка, 49-78. 62-ри беа норвежанките, завршија како 17-ти. Ние завршивме како 18-ти без победа. Значи Никола Златев селектор. И N20 категоријата селектор Јелена Антич. Уште активна. Бевме 84-ти. Го совладавме Косово, кое што е 80-то на ранглистата, завршија како 15-ти. Загубивме од Хрватска, 64-46. Хрватките беа 17-ти, завршија како 17-ти. Внимавајте. Загубивме од Црна Гора, 98-54. Црногорките дојдоа, во Скопје беше овој ФИБА надпревар за Б дивизија, дојдоа како 70-ти Црногорките и го освоја првото место. Првото место, како 70-ти. Романија беше 58-ма, завршија како 10-ти, но загубија од нашите девојки 55-53. Потоа ние загубивме од словенките 63-36, 46-ти беа словенките, завршија како 4-ти. Германија-Македонија 87-44, германките беа 11-ти, завршија како 6-ти. И Македонија-Норвешка 77-45 за норвежанките, норвежанките беа 62-ти, завршија како 7-ми. Ние завршивме како 8-ми, бевме 84-ти. Тоа е значи за девојките. Ајде да видиме за момците. М16 генерацијата, селектор Апостолски Лечич. Презимето го знам. Тренерот поимене. Дојдовме како 37-ми, завршивме како 12-ти. Меѓутоа, игравме со 26-та Црна Гора, победивме 69-62. Игравме со 20-та Грција, која заврши како 4-та, загубивме 78-48. Игравме со Шпанија, загубивме 86-59. Шпанците дојдоа како втори, завршија како втори. Турција не совлада 82-74, турците дојдоа како 5-то пласирани, завршија како 8-то пласирани. Македонија, Данска, 83-64, победа на нашите момци, 65-ти беа данците, завршија како 16-ти. Македонија, Латвија, загубивме 77-83, 31-ви дојдоа латвијците, завршија како 10-ти. И на крај, Македонија, Полска, 68-71, полјаците дојдоа како 49-ти, завршија како 11-ти. М18, генерацијата во Тбилиси, играше, не, пардон, М18 играше во Подгорица, ако јас не се лажам, зашто два пати сум пишал М16, значи селекцијата која што играше во Подгорица, Подгорица беше Горан Даниловски,
Е, не е во ред. Тони Симич беше селектор на она селекција до 18 години. Завршивме како 14-ти. Е, сега. Израел 79-70 не совлада. Израелците беа 19-ти, завршија како 8-ми. Франција и Македонија 104-47, французите беа 3-ти, завршија 5-ти. Британија, Македонија 77-69, 38-ми беа британците, завршија како 15-ти. Шпанија, Македонија 73-45, шпанците беа 2-ри, завршија како 1-ви. Грција и Македонија 77-61, грците беа 20-ти, завршија 12-ти. Македонија, Црна Гора 65-62. Победа на нашите момци. Црногорците беа 26-ти, завршија 16-ти. И Црна Гора, Македонија 72-59. 11-ти беа црногорците, завршија 13-ти. Подсетувам, У-18 во Измир, А дивизија, 14-то место за нашите момци. Дојдовме како 37-ми, Тони Симич селектор. И остана уште она генерација М20, селектор Никола Лазаров. Одвидување, у реду, ама кој е, шо е, како е, врска реал. Е сега, ова е специфична генерација, М20, Б дивизија. Завршивме 8-ми, меѓутоа дојдовме 37-ми. Игравме со 81-та Австрија, ја победивме. Игравме со 64-та Шведска, загубивме два разлика. Игравме со 91-то Косово, кој патем речено заврши како 12-то, меѓутоа Косово е 91-то на ранг листата. Игравме со 55-та Грузија, ја добивме. Игравме со 36-та Естонија, загубивме. Игравме со 31-та Латвија и овде загубивме. И на крај загубивме и од 63-та Бугарија. Бугарите завршија како 7-ми, латвијците како 6-ти, а естонците како 3-ти. И сега. Не фаќа некој уфорија, ќе победиме некој, еј, победивме! Ај сега ќе ги одеме поред. Еј, победивме, селекцијата на Тони Симич ја победи Црна Гора. 65-62. Тони Симич со неговата селекција 37-ми, црногорците 26-ти. М20 на Лазаров, ја победи Австрија 95-4, ја победи Грузија 76-73, го победи Косово 85-67 и следува три порази. Меѓутоа, Австрија 81-ва, Косово 91-ва, Грузија 55-та, ние 37-ми. Најнормално. М16 Нажи во Скопје се одигра, Апостолски Лечич. Ја победивме Црна Гора, која што беше 20-та. Потоа загубивме од Грција, загубивме од Шпанија, од Турција. Ја победивме Данска, која беше 65-та. Загубивме од Латвија, загубивме од Полска. Е, сега кај девојките. М16 во Подгорица, Горан Даниловски. Дали победивме некого? Ја победивме Швајцарија, 64-57, швајцарките беа 68-ми. Тоа е М16. М18 дивизијата на Никола Златев немаше ниту една победа, ако мене добро ме служи меморијата. И М20 селекцијата на Јелена Антич го доби Косово, кое беше 80-то на ранг листата. Загубивме од Хрватска, загубивме од Црна Гора, ја совладавме Романија, 58-та, загубивме од Словенија, загубивме од Германија и загубивме од Норвешка. И пак ќе речам, неколку проблеми се врзани. Прво, изборот на селектор. Јелена Антич, Горан Даниловски, Апостолски Лечич, Никола Лазаров,
Toni Simić. Pa ja ta nasmanem, što ne ga zemam? Evo ja, raka, leva ostavam, deka Atanas Manev ki bide podobar selektorom Toni Simić. I davo, pravo se ludjeto. Malijat Simić je potencijal ogromen. I gledo, tato trebaše da bide toj što će go seca i će mu reče, ti si centar da su dva i kusur, ne, ne, ne trebaš to da igrajiš, da šutiraš trojki. И да се карат и расправат со друга звезда, како што е Врбица Стефанов. Син на Стефанов играе плеймейкер. И син на Стефанов нормално дека биде, ќе биде задолжен за, за шутира тројка. А не синот на Симич. Или ќе се караме сега за синовите на големците. Никола Лазаров, Тони Симич и Апостолски Лечки. Дали според функцијата, дали според презимето, поема неа. Само некој треба да свати дека не бива така. И сега ќе не загледи да бидеме уште по-ниско рангирани и после ќе викаме, е, победите не се битни се. Без разлика против кого. Еве сега ќе ви дообјаснам. Само да спомнам дека треба да има промени кај дамите, и кај Јелена Антич, и кај Горан Даниловски, и кај момчињата Никола Лазаров, Тони Симич и останатите. И не само тоа. Аман бре, Феникс, Вардар, овој и оној. Кој бре Феникс? Кој водно санс? Па има деца што играат у, у, у Суперлиги, у Први Лиги, не играат може би толку, меѓу тоа се на клупа, присутни се, гледаат, учат и ке поиграат некоја 2-3 минути. Па кај се тие? Дошо или дошла некоја на коледж таму студирале и кај што видите дрво. Очигледно може би е стоп за, за знамето на коледжот. Значи, далеко со таа коледж кошарка, нашите кошаркари. Ептен далеко и да прекинеме да ги фалиме. Зошто? Затоа што да се побарам из Македонија на наша, ќе најдете дупло повеќе, дупло по-добри, дупло по-квалитетни и талентирани. Без награди и така натам, и така натам. Тоа е значи изборот на селектори, што го прави Федерацијата, утнат скрос, Перо Антич, сори, јавно што ја работа, изборот на девојки во репрезентацијата, утнат скрос. Не може бе, доаѓа селектори, овие од Федерација, овие, овие 10 ќе одат. 8 од Скопје, 2 од провинција. Да, како што направи Златев. 8 од провинција и 2 од Скопје. Па да ги видиме тогаш. И еве да ви објаснам зошто. Никој не ги гледа оние ранкинзите. Никој не ги гледа тоа што да речеме баскетот, кошарката, секаде се разви. Едно Косово, едно Луксембург, една Ирска, што ти ја знам да не ги повторувам другите. И сега што се случува? Најновото нешто. Македонија игра пред квалификација. 53-ти сме на светската ранкинг листа. Зборувам за сениорите. Игравме со Данска. Ја победивме со тројка во последните секунди. Игравме со Словачка. И повторно изборивме тесна победа. И ние се радуваме, еуфорија. Еј, ги тепавме данците таму. Еј, ја тепавме Словачка дома. Ние сме 53-ти, Словачка е 62-та, Данска е 54-та. А заедно со нас, две победи до сега, има и Норвешка, која што е во нашата група. Тамо некаде на ноември, 10 ноември играме со норвежаните. Норвежаните, двете средби, и со Данска, и со Словачка, ги добија со 20-тина коша разлика. А замислете, норвежаните се најслабо рангирани кај нас. 91-ви, ние сме 53-ти. Па сега мислите го, дали треба да се радуваме, е, сме го добиле Нено Димитријевич, Јакимовски, овој, овој. Па човечи, исто како да Барселона играе со, со Габар и да викаме, е, ги добивме овие квалитетни фудбалери. Тука не се гледа. Затоа што никој не ги гледа ранкинзите, квалитетите. И внимавајте, кошарката во сите земји оди го нагорна линија. Меѓутоа, ова се последни ранкинзи.
Norveška je 91. i tolku, točka. Ne može da bide po. Međutim, to nije sme 53. Treba da go iskoristime to. Ako znajem i umijem. Jedan moj prijatelj, ovo nebrzan razgovor, reče. Ima potencijal da ova reprezentacija. Samo treba da se najde selektor. Da li Dokuzovski, da li Rajković, a vi ostanatite što mislite da se selektori, što bile igrači, pa mislite da može da bidat i selektori i treneri, neka si sjedna povarno doma i košaka na televiziji da gleda. Da ne vikam utre, ej, mene me smenio za to što me mraza. Рано за кошака домашно да говориме, ќе кажам само еден збор за ракометот. 2 септември. Кога луѓе 2 септември? Ако е денеска 29, 2 е петок. Пријателски ракометен надпревар требаше да има, најверојатно ќе има. ГРК Тиквеш игра со Олимпијакос. Да потсетам, ГРК Тиквеш гостува првото место на Крстен Донавски Усташ. Мемориалот кој што се одигра во Охрид. Во финалите го победивме Белградски Партизан на пенали, на пенали. Мацо Велков, специалист за седмерци. 8 разлика губевме на 22 минути до крај. 2 разлика губевме на минута и пол до крај. Изведевме нерешено и стигнавме до трофејот по подобро изведување на пенали. Страшен Симич, честитки татице, си доби принова во семејството, да му е здраве и жива, како велиме ние. Убора на тато, паметна на мама. Ете, така. И сега што ни остане уште? Ни остана меѓународниот фудбал. И таму некои чудни ветришта, политички обложувалници, што ти ја знам дуваат. Зошто? Еве зошто. Четврто коло Англиска премиер лига. Дали може да ги видиме резултатите? Саутентон Юнайтед 0-1. Ентони подпишува за Манчестер Юнайтед. Брентфорд Евертон 1-1. Брайтон Лиц 1-0. Челзи Лестер 2-1. Ливерпул Бурнемот 9-0. Нешто како Заир. Заир Берн беше 9-1. Сити Кристал Палас 4-2. Хеттрик на Халанд. Откако Кристал Палас имаше 0-2. Арсенал Фулом 2-1, Астон Вила Вестхем 0-1, Вулверхемптон Ньюкасл 1-1, Нотингем Форест Тотенхем 0-2. Еве како изгледа табелата по 4 одиграни кола во Англија. Значи Арсенал е у водство сам на врвот со 12 бодови. По 10 имаат Сити, Тотенхем и Брайтон, по 7 Лидс и Челзи, по 6 Ньюкасл и Юнайтед, по 5 бода Ливерпул, Брентфорд и Фулом, по 4 Кристал Палас, Саутемптон, Нотингем Форест, по 3 имаат Астон Вила, Вестхем и Бурнемот, 2 Евертон и Вулверхемптон, Лестер последен со само 1 освоен бод. Утре задутре во одредни кола и на европските фудбалски терени. Германска Бундеслига. Четврто коло. Ево германското знаме. Фрајбург Бохум 1-0. Херта Борусија Дортмунд 0-1. Шалке Унион Берлин 1-6. Ај што загубија, ама што загубија вака катастрофално, знак прашалник секој ставам таму. Хофенхем Аусбург 1-0. Майнц Леверкузен 0-3, Лајпциг Волсбург 2-0. Байер Мюнхен, Борусе Мюнхен, Гладбах 1-1. Ке се вратам на овој надпревар. Кеон Штутгарт 0-0 и Вердер Айнтрахт 3-4. Зошто се враќам на средбата Байер Мюнхен, Борусе Мюнхен, Гладбах. Долманите на ракометните надпревари обично има 6, 7, 8 до 2-13. Голманот на Борусија Мюнхен Гладбах на надпреварот со Байерн имаше 19 одбрани. И сега ќе рече што ракмет ли игреа? 19 одбрани. Секоја чест и заслужува повеќе од бод. Еве како изгледа табелата во Германија. Байерн Мюнхен 10, Унион Берлин 10. Море мајката. Фрајбург 9, Хофенхен 9, Борусија Дортмунд 9. 8 има Мюнхен Гладбах, 7 Майнц, Келн и Лајпциг, Келн има 6, Лајпциг 5,
по 5 имаат Вердер и Айнтрахт, Штутгарт, Байер Леверкузен, Аугсбург по 3, Волфсбург и Шалке по 2, Херта 1, без бодови е Бохум. Одеме да видиме што се случуваше во италијанското каучо, ако не се лажам. Да видиме дали да, италијанско знаме. Монца Удинезе 1-2, Лацио Интер изненадување 3-1, Ювентус Рома 1-1, Кремонезе Торино 1-2, Специја Сасуолов 2-2, Милан Болонја 2-0, Верона Аталанта 0-1, Салернитана Сандорија 4-0, Лече Емполи 1-1 и Фиорентина Наполи 0-0. Нема непоразени во Италија. Во дат во Италија Наполи, Милан, Лацио, Аталанта, Торино и Рома со по 7 бодови. 6 има Интер, Ювентус собра 5, Фиорентина 5, Салернитана 4. По 4 има Удинезе, Специја и Сасуоло, 2 има Емполи, Лече, Болонја, Верона и Самдорија по 1 бод и без бодови се Кремонезе и Монца. Трето коло Шпанска примера, многу интересни дуели. Ајде Шпанија, Girona Селта 0-1, Бетис Осасуна 1-0, Елче Сосиедад 0-1, Рајо Вајекано Мајорка 0-2, Столе Димитриевски не примил, Евро Столе приби 2 голови тоа дома. Алмерија Севиља 2-1, изненадување знак прашалник, Гетафе Вилјареал 0-0, Барселона Валјадолид 4-0, 2 голова Левандовски. Го гледав во живо на преварот Еспањол Реал Мадрид. Го гледав до 86-та минута кога беше 1-1. 88-та, ако не се лажам, Бензема 1-2 и некаде 100-та минута Бензема 1-3. Победа на Реал. Денес играат Кадис Билбао и Валенсија Атлетико Мадрид. Едисон Кавани, последните информации, потпиша токму за Валенсија. На табелата во Шпанија води Реал со 9 бодови, колку што има и Бетис. По 7 бода има Барси, Вилјареал, по 6 Осасуна и Сосиедад, по 4 Мајорка и Билбао, Алмерија, Рајо Вајекано и Селта. По 3 бода Атлетико Мадрид, Girona и Валенсија, Севиља, Еспањол, Елче, Гетафе, Валјадолид по 1 бод, без бодови за сега е Кадиз. И ни остане уште Франција. Четврто коло. Немаше некој бог знае колку интересни. Ајаче Лил 1-3, Оксер Страсбур 1-0, Ленс Рен 2-1, Нан Тулуз 3-1, Троја Анже 3-1, Ница Марсеј 0-3, ова изненадување Брест Монпелје 0-7, Лориен Клермон 2-1, Реймс Лион 1-1 и Пари Сен Жермен Монако 1-1. Е, тоа е изненадувањето. На табелата Парис Сен Жермен, Марсеј и Ленс имаат по 10 бода. Токму така. Лион, Лориен, Лил и Оксер по 7. Монпелје и Клермон по 6. Тулуз, Нант и Монако по 5. По 4 имаат Рен и Брест. 3 имаат Троја. Салзбур, Анже, Ница и Рейнц имаат по 2. И Ајаче е последен со само 1 освен бод. Пак ќе речам, вторник, среда, во редни кола и во фудбалска Европа. Подсетување, среда, 16 часов, градски стадион Кавадарци, сите на стадион, срце на терен, лозари на терен, вие на терен, ние на терен, ти кој ще игра со Шкендија. Знаете се што треба да ви кажам. Во петок ќе ви потврдам, сите во сала, Олимпијакос, односно ГРК тикваш Олимпијакос, вовед во стартот на новата сезона во ракометната Суперлига. Кошаркарите се уште некој си статус кво, си тренираат, си работат, меѓутоа со одигрувањето на пријателски надпревари некако е раничко. И тоа, што друго да ви кажам? Останете во добро здравје и во добра мисла. Се гледаме за 7 дена.